Па денеска заедно со кумановските акцијаши, со вработените од јавно претпријатие Чистота и загадило и со стамбениот домар и дел од жителите кои што живеат на локацијата на комплексот на згради Лесковачка, организираме заедничка еко-акција за чистење и средување на зелените површини во комплексот на згради на локацијата Лесковачка во населбата Гоце Делчев. Најпрвин сакам да се заблагодарам на сите кои што зема активно учество во оваа акција. Ова е една од многуте акции кои што Општина Куманово има во намера да ги спроведе во следниот период, но воедно ја користам оваа прилика да апелирам и до граѓаните да активно се вклучат во сите овие активности, бидејќи и јавното претпријатие Чистота, но првенствено и волонтерите се овде тука за нив, за нивни потреби, бидејќи согласно законот, ова е обврска за одржување и чистење на овие површини во комплексите на згради токму на жителите на самите стамбени згради. Денеска влегов заедно со директорот на јавното претпријатие и домарот од комплексот на згради и лично да ги повикам граѓаните да земат учество во акцијата. Искрено да ви кажам, од одредени поединци сум разочаран и лично како човек, не како градоначалник, бидејќи сметам дека е недозволиво да некој дојде да ви го чисти дворот, а вие да бидете млад, прав и здрав човек и да не земате активно учество во она што се вика здрава животна средина, поубаво катче за живеење, бидејќи согласно програмата за работа за одржување на комунален јавен ред и мир и комунална чистота во нашата општина, нашата општина нема финансиски можности за да плати одржување на сите зелени површини во сите комплекси и стамбени згради на територија на нашата општина, туку тоа согласно законот е оставено на самите жители кои што живеат во комплексите на зградите. Општина Куманово ќе продолжи да ги поддржува ваквите акции и исто така ќе продолжи и со превентивни мерки во делот на намалување на загадувањето, бидејќи колку и да исчистиме ние, доколку несовесно се однесуваат граѓаните и фрлаат отпадоци кај ќе стигнат, сепак не може да се стигне да се исчисти сето тоа што некој го загадува. Воедно може да се бараат илјадници изговори, дека нема доволен број на корпи за отпадоци, комунална опрема и така натаму, но сепак секој треба да тргне лично од себе и да се праша себе си колку тоа јас загадувам денеска на дневно ниво и каде јас го фрлам отпадокот кој што јас го создавам и го креирам сам. Општината ќе вложи максимум средства за да обезбеди поголем број на комунална опрема, но пак ќе апелирам до граѓаните да ја кренеме сопствената свест и да го кренеме своето ниво. Доколку сакаме зелено, чисто и урбано Куманово, тогаш сите одговорно мора да се грижиме за него. Благодарам.